Нова тема до 8 часот и секако важна пред се за сите млади кои што не следат утрово. Школата за млади лидери на Исла е една од најпрестижните платформи за развој на еднината на младите во нашата земја и во регионот. Темата оваа година е Младинска агенда за одржлив свет, а првата половина на ноември ќе се одржи новото издание на оваа школа. Во студиото утрово ни се претседателката на Исла Анастасија Илиевска и еден од алумнистите Марко Златковиќ, кои што ќе ни раскажат повеќе за оваа иницијатива и што се младите може да очекуваат. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро. Посебно ми е мило, Анастасија, што се гледаме тука во студиото, бидејќи сме и колеги, а прв пат си ни гостинка во ова студио на Македонија на Аутро. Што е главната цел на школата за млади лидери и како таа помага за развојот на младите луѓе во Македонија? Благодарам, Ваня, за поканата што сме и јас и Марко денеска тука и ќе може да ја представиме во кратки црти визијата на самата школа, Иванов школа за млади лидери, која што годинава одбележува 16 години постоење. Целта е долгорочно вложување во потенцијалот на младите, до едукација, до усовршување на оние вештини кои што се клучни во секојдневниот живот. Тука станува збор од лидерски вештини до комуникацијски вештини и секако оние работи кои што се актуелни, бидејќи секоја година школата има одредена тема, како што кажа годинава, тоа е младински цели за одржив развој. Во мојата генерација беше вештачката интелигенција, значи се таргетираат прашања кои што се актуелни со предавачи реномирани од целиот свет и од Македонија, кои што ги доедуцираат младите токму за таа тема која што е актуелна и која што е носечка тема на школата. Така што дефинитивно школата представува една иницијатива која што вложува во знаењето, вештините и до усовршувањето на младите и секако понатаму она што продолжува преку алумни асоциацијата Исла е вмрежување и долгорочна соработка. Така. Сега ја кажавме и темата годинава. Што тоа значи и како ќе се одрази во програмата на школата? Па, во суштина, наша инспирација при креирање на самата школа, која што во суштина за самата школа стои кабинетот на поранешниот претседател Ѓорѓе Иванов, Меѓународниот центар Алијанса на цивилизациите и секако алумни асоциацијата на школата. Фокусот ни беа оние цели за одржлив развој на Обединетите нации, кои што во суштина си наши цели, се поклопуваме многу во тие цели, така што во фокус ќе биде квалитетното образование, еднаквоста, работната сила и економскиот развој, иновациите и поентата ќе биде секој ден учесник во школата во процесот на доедукација и стекнување на искуство да ги таргетира проблемите, меѓутоа и да понуди решение. Значи поентата не е само да кажеме што е проблемот, туку да се обидеме и да дадеме наше гледиште како млади за тоа како може да се подобрат условите за живот во различните цели на овие цели што се на Обединети нации за одржлив развој. Така. Марко, какво беше твоето искуство како учесник на школата? Која е најголемата лекција што ја понесе од таму како млад човек? Искрено, ова е едно од најбавите искуства кои што сум ги имал во животот, пред се кариерно искуство, понатаму и искуство за надоградба на вештините. Она што си го понесов од таму се многу голем број на познанства, многу млади луѓе кои што ги запознав од Македонија и од целиот свет, со кои што се уште сме во комуникација, се уште си помагаме и се поддржуваме кариерно, но тука сме нели за сите предизвици со кои што се соочуваме како млади луѓе да ги решаваме и да наоѓаме решенија. Школата беше така, да кажам, креирана да може да ни понуди да се надоградиме за многу краток период преку практичен проект и преку сите тие предавања и предизвици за кои што се разговараше, што исто така е добро за секој млад човек, посебно за оние луѓе кои што еднината ја гледаат во Македонија и сакат Македонија да биде многу подобра земја од тоа што е во моментот и да креираме иднина кога младите луѓе ќе сакаат да останат во Македонија и да им се допаѓа она што го имаме, да им го понудиме. Значи, пред голема задача сме ние, како да кажам, младите генерации, за идните генерации кои што ќе дојдат. Така. Анастасија, кога зборуваме за активностите и форматите што младите ги искусуваат во ова школа, што би можеле да издвоиме? Кои се главните активности и формати кои што младите ги искусуваат во оваа школа? Ете го слушнавме искуството на Марко.
Едно од најголемите придобивки, да се надоврзам токму на тоа Марко што го каже, да го надополнам одговорот на прашањето, е што имаме можност да се мрежиме со луѓе од целиот свет. Значи буквално на школата има секоја година има околу 40 млади луѓе буквално од целиот свет, од Америка до Африка, Азија. Мислам дека нема место од каде што сме немале представник на школата, меѓутоа и предавачите доаѓаат од целиот свет. Сега во делот на тоа што какви знаења, како се спроведува и пренесува знаењето, има и еден теоретски дел каде што има одредено пренесување на теоретски знаења, меѓутоа има и практичен дел каде што се учат тие вештини, се практикуваат тие вештини, има ораторски вечер, има реално работење на проекти и секако она што е најважното е она што секој од, бидејќи станува збор за 7 дена во живо работа во Охрид, каде што секој ден имаш можност да учиш од луѓе кои што се врвни во своите области. До сега имало околу 600 учесници низ изминативе 15 години, околу 300 предавачи од целиот свет, така што се учат фини, меки вештини, меѓутоа се работи на практични проекти. Во сите школи секогаш има учесниците имаат одреден проект на кој што работат, се делат во групи, така што не е ништо теоретски, туку и понатаму тоа практично се спроведува. Така. Марко, верувам дека се тоа помогна и во надградбата на твојот личен и професионален развој. Да, можам да се согласам дека тоа е така. Јас по струка сум маркетер и пиар специјалист, што значи дека ете конкретно ќе издвојам ораторската вечер, каде што имав прв јавен настап кој што ми помогна пред толку многу луѓе да се произнесам на конкретна тема. Тоа е многу важно, посебно за човек кој што работи во индустријата во која што е. Тоа е еден дел од школата кој што ми помогна понатаму, нели, вмрежувањето, начинот на комуникација со професори, со предавачи, она кое што го добива човек како познавање, како вештина од нив исто така многу помага. Така што за секоја индустрија и за секој еден млад човек има по едно нешто кое што може да му помогне во понатамушното растење. И многу се учи во тие денови, дефинитивно морам тоа да го препратам. Со каков жар зборуваш, тоа можам јас да го потврдам на гледачите. Така и би сакала само да се надополнам на она што го кажа Марко, мислам, покрај тоа што стекнувам пријатели за цел живот, буквално пријателството што се града таму се пријателство за цел живот, важно и понатамошното вмрежување во она што значи алумни асоциацијата ИСЛА и сите проекти кои што подоцна ги спроведуваме, но не сакаме многу да се фалиме, меѓутоа за начинот како овие вештини помагаат. Во нашата алумни мрежа имаме министри, имаме шефови на кабинети, имаме врвни бизнисмени, иноватори, така што дефинитивно школата помага во реализирање на она што значи потенцијалот на младиот човек и верувам дека секој еден кој што дошол на школата успел да си го пронајде некаде патот со оние вештини и знаења, па и луѓе кои што ги запознава, тоа е една од најголемите вредности. Па добро, не е фалење, убаво е да се каже кога имаме таков различен профил на луѓе на едно место, дека споделувањето на искуства дефинитивно води кон едно подобро општество. Бидејќи сите различно сме чинители во општеството на своји начини. Кој се може да се пријави на конкурсот? Имаме ли критериуми за селекција на учесниците? Да, конкурсот е отворен и може да се пријавуваат, односно да ги поднесуваат апликациите до 30 јуни. Услови има. Првиот услов е отворен огласот за сите кои што се до 35 години. Втората работа е да имаат препорачено, завршено високо образование, просекот се бара диплома, просекот треба да е некаде над 8,5, повеќе поени ќе донесе при самото рангирање, да имаат одредено професионално искуство, односно да имаат веќе работно и професионално искуство, а за да аплицираат, тоа може да го најдат на страната Young Leaders токму на интернет, има тука апликација, треба да достават биографија, диплома, 2 препораки за дали од работодавец или пак од образовната институција каде што го завршиле образованието и да напишете се на темата, овогодинешната тема е Младинска агенда за одржлив развој. Ќе се рангираат поднос на тоа бодувањето со просекот, дипломите,
Се заедно, се како заедно и на збират крај сите. ќе има нели ќе има и одреден интервју кај што нели ќе се одберат тие бидејќи 40 мина е бројката, а има многу голем интерес. Тоа сакав да потпрашам, како потпрашање. Да. Интересот веруваме голем. Имаме доста Многу. луѓе кои што сакаат да бидат дел од Многу е вакви голем проекти. интересот, мислам дека секоја година е се поголем и поголем. Тоа е И оно добро. што го имаме ние, не знам Марко дали ќе се согласи со мене, меѓутоа мислам дека школата доаѓа во вистинскиот момент на животот на секој ден кој што ќе се пријави. Мене ми дојде во моментот кога на вистина ми беше потребно, не знам Марко дали Исто можам да се согласам, да. така се подредуваат коцките да доаѓа во вистински момент и ако некој се почувствува дека е тука, дека може да се пријави, ги исполнува условите, ние го охрабруваме бидејќи навистина е once in a lifetime. Еднаш, мислам, искуство кое што еднаш ќе го доживеете, меѓутоа ќе си го носите до крајот на животот. Од искуството па се до пријателствата и познанствата. Да, би Истото сакал да би се го порачал на надоврзам. младите, да. Да, би го препорачал истото. Јас требаше да бидам дел од 14-тата генерација, од која што беше дел Анастасија, меѓутоа поради одредени околности не успев да бидам дел од таа генерација, ама затоа бев дел од 15-тата јубилејна. Ета, што каже Анастасија, во вистинскиот момент во животот се случува школата за секој млад човек и го носи најдоброто што може за да се продолжи уште подобро понатаму во животот. При крајот разговорот сакам Анастасија уште еднаш да ја истакнеме важноста на меѓународната соработка и мрежата која што се создава преку ИСЛА. Мрежата на ИСЛА, како што кажав, самото тоа што имаме 600 алумнисти кои што доаѓаат од целиот свет, тоа е можеби едно од најголемата, како да кажам, Мрежа на млади мрежа, да, не знам дали некоја друга таква има. Меѓутоа, ние одржуваме долгорочни контакти со нашите партнери. Имаме партнери од Турција, имаме партнери како што е, например, Универзитетот од Тексас од Тајлер, од Соединетите Американски држави. Имаме буквално од целиот свет соработки, како што исто така Институтот за културна дипломатија од Берлин, кој што во суштина е партнер заедно со Меѓународниот центар Алијанса на цивилизациите, ИСЛА и кабинетот на поранешниот претседател Иванов организираат голем број на настани. Такав беше последниот форум за културна дипломатија и останати работилници каде што буквално секој еден учесник на школата подоцна може да присуствува на овие работилници и буквално не само да има поврзаност лична со учесниците, предавачите, меѓутоа и да може да запознава и понатаму останати луѓе и да се вмрежува. Ви посакувам успешна школа и годинава. Верувам дека тоа нема да биде исклучок, бидејќи слушајќи ве убаво овие 15 на минути, гледам дека од година во година бележите се подобри и подобри резултати во однос на кандидати, вмрежувања, искуства и така натаму и така натаму. Сигурно нема и годинава да биде исклучок. Се надевам дека следен пат кога ќе дојдеме ќе имаме можеби малку повеќе време да ви раскажеме се и како сме поминали годинава и кои проекти од агендата за одржив развој на младите ќе успееме да ги спроведеме. Па да, ето тоа нека биде начелно јавна покана. Сега ги кажавме деталите пред самата школа, кога истата ќе биде во полник кој ќе заврши, да ги споделите искуствата, да направиме една убава тема тук со повеќе искуства. Ви благодарам за гостување. Благодариме за поканата. А во точно 8 часот ние ги гледаме и првите утрински вести во Македонија наутро.